Осма година по ред од возобновувањето на Тодоровите трки во Виница и сѐ поголема поддршка од публиката. Од 6 до 66 е возраста на учесниците. Најбројни беа децата од детската градинка Гоце Делчев, како и основците од двете основни училишта и средношколците од Ванчо Праке. Но не изостана и учеството на пензионерите од Златно доба, кои како првични иницијатори за одржување на оваа манифестација, веќе неколку години со трчање до 60 метри ги стартуваат дисциплините. Трките затворени ги прогласи градоначалникот Ивица Димитров. Забележително беше годинава и зголеменото учество во потешките дисциплини: трчање во вреќа, одење со патерици, трчање со јајце во лажица, а најбројни беа учесниците кои се натпреваруваа во јадење тортини од винчини. За првите три места во секоја дисциплина имаше обезбедено вредни награди од општината и од голем број приватни компании кои се традиционални поддржувачи на овој настан. Втора година по ред масовноста на настанот беше можност волонтерите на Црвен крст Виница со нивниот координатор Михаил Манасиев да организираат благородна мисија за помош во изградба на лифт за потребите на младиот сограѓанин Зоран.